Формирано за потребите на граѓаните, јавното претпријатие Нискоградба бележи добра ликвидност од 2010-та па наваму. Со денешното раководство, кое изминативе шест години, со добра организација, план и програма и процена на ризик, го исправи ова претпријатие кое, како што вели раководителот Крстевски, се соочувало со финансиска дубиоза и од неколку милионска загуба. 30 милиони загуба, ние веќе во 2012 година бевме во позитива и од тогаш наваму се движиме секоја година се подобри и со подобра позитива и конкретно еве веќе завршните сметки за 2015 се предаени. За кратко време ќе бидат и тема на Советот на Општина Битола и ние сме позитивни над 3 милиони после оданочување, што е една добра цифра за едно јавно претпријатие кое, па, пак ќе повторам, беше 30 милиони загуба. Направеното е направено, но заложбите продолжуваат, посебно кога обемот на работа на ова претпријатие се зголеми по налог на општината, вели Крстевски. Пред две години започна обновата на возниот парк и сѐ уште трае преку набавката на возила, опрема и алатки. За оваа година нашето предвидување е дека ќе ни треба еден поголем робокопач, затоа што учествува во многу проекти, а најповеќе во најголемите проекти на градоначалникот, на господинот Владимир Талевски, а тоа е Жабени и сега во овој момент најактуелна армијата. Добрата ликвидност, стабилната финансиска состојба на КЈП Нискоградба, раководителот Крстевски ја гледа и во понатамошната заложба и договорите кои веќе ги потпишале годинава во над 40 милиони денари за само неколку месеци.